Во општина Делчево по четврти пат ќе се спроведува програмата Општинско корисна работа и проектот Заедно до подобри социјални услуги со финансиска поддршка од UNDP, а во соработка со Центарот за социјална работа во Делчево и Центарот за вработување. Програмата Општинско корисна работа има за цел да овозможи социјално вклучување на невработени лица преку нивно ангажирање на определено скратено работно време заради стекнување на одредени вештини и постепено вклучување на пазарот на трудот. Оваа година во рамките на проектот ќе бидат спроведени вкупно шест активности, а партнери институции ќе бидат Центарот за лица со телесна и интелектуална попреченост и Детската градинка Весели цветови од Делчево. Со оваа програма во општина Делчево предвидено е да бидат ангажирани осум невработени лица за период од 6 месеци со 20 работни часа неделно, кои ќе добиваат паричен надоместок во нето износ од 6200 денари месечно. Работни места за кои што можат да се пријавуваат невработените лица се: неговател за грижа на стари лица, двајца извршители, неговател за грижа на деца, исто така двајца извршители, наставник по англиски јазик, еден извршител, психолог, еден извршител, логопед, еден извршител и помошник во Народната кујна, еден извршител. Евидентираните невработени лица кои ќе се пријават за учество во програмата Општинско корисна работа треба да спаѓаат во категоријата невработени лица евидентирани во АВРМ најмалку една година, Роми, млади невработени лица евидентирани во АВРМ најмалку 6 месеци, кои што се активни баратели на работа. Старите лица кои ќе сакаат да ги користат услугите од проектот и на кои им е потребна помош, ќе треба да поднесат барање во просториите на општина Делчево. Воедно ги повикуваме сите заинтересирани лица кои што сакаат да ги користат услугите од оваа програма за активноста грижа за стари лица, да поднесат пријава во просториите на општина Делчево, а услови кои што треба да ги исполнуваат крајните корисници се да бидат пензионери или да примаат минимална пензија, да живеат сами и да не се во можност да ги извршуваат услугите кои што се нудат. Лицата па кои ќе сакаат да бидат вработени преку оваа програма, треба да се пријават во клубот на Агенцијата за вработување во Делчево, а подетелни информации околу огласот можат да добијат на веб страната на општина Делчево.